Град Скопје информира дека в недела во период од 12 до 12:30 часот, поради одржување на манифестацијата Скопје на точак 2018, ќе се воведе сообраќаен режим по сообраќајниците по кои ќе се одвива велосипедското дефиле. Возењето велосипед ќе се одвива по булеварот Илинден, од фонтаната Лотосов цвет до крстосницата со улицата Љубљанска, потоа по улицата Љубљанска и улицата Московска. Возењето понатаму продолжува по булеварот Митрополите Одосиј Гологанов, преку улицата Димитрија Чуповски и улицата 11 Октомври, до крстосницата со булеварот Кочо Рацин. Караванот продолжува по булеварот Кочо Рацин, булеварот Крсте Петков Мисирков, кај трговскиот центар Мавровка продолжува по булеварот Гоце Делчев и завршува на булеварот Илинден кај фонтаната Лотосов цвет во Градски парк. Овие улици ќе бидат користени околу 30-тина минути и ќе бидат времено затворени кога ќе се движи караванот, со исклучок на булеварот Илинден, кој на потегот од фонтаната до крстосницата со улицата Франклин Рузвелт ќе биде целосно затворена за сообраќај во период од 11:45 до 12:10. Во дадениот период автобусите кои ги опслужуваат линиите со број 8 и 15А ќе бидат пренасочени по булеварот Партизански одреди и улицата Франклин Рузвелт и понатаму продолжуваат по своите траси. Вториот настан в недела е одржувањето на атлетската трка 13 ноември, поради која ќе се затворат неколку сообраќајници во централното градско подрачје во период од 15 до 16 часот. Трката ќе се одвива по улицата Филип Втори Македонски, од хотелот Холидеј Ин до крстосницата со улицата 11 Октомври, по улиците 11 Октомври и Димитрија Чуповски до крстосницата со улицата Даме Груев. Поради овој настан ќе има пренасочување на сите автобуски линии кои поминуваат на овој потег.